Единствено што треба да направат институциите да ги погледнат детално списоците кои ги поднесовме, односно кои ги поднесовме со 182 партиски членови кои што се роднини на функционерите од СДСМ до Државната комисија за спречување корупција и едноставно да постапат со нив бидејќи веќе имаат и официјална потврда од ЗАЕФ. Почитувани, ниту целата епидемија на непотизам, ниту 28.000 партиски вработувања, за кои мораме да истакнеме дека се сериозен сомнеж за изборен подкуп, нема да им помогне на СДСМ да ја дозаробат државата на овие избори.